Приватните специализанти стапија во генерален штрајк поради тоа што, како што велат, нивните барања не беа разгледани во владината седница, како што им беше ветено од министерот за здравство Илир Демири. Демири вели дека владата на минатата седница имала други приоритети и дека утре ќе се ангажира за ветувањето дадено на специализантите. Освен тоа, Демири ги подсети младите лекари за нивната позиција пред неколку години, кога немале воопшто примања. Капас приоритете чеверија, осе кат мартен се ансиверитаре, осе мартен тетер до дискутоја проблеми ја тој не. Ун дитери между дует бен и рекапитулим. Еве, јуве си газетар, два рикуј тој, позициони на специализант ве пара вите 2017, еве мбаз вите 2017. До ме тоа, дене вите 2017, ас нинга специализантот приват, ну камар, ас ни лек нга штети. Баз вити 2017 хин на програм чеверитар еве филоен те марин пагеса е тиле аш дикум би 26000 денар пара фарсишт гади 500 евро ме 2 осе 3 кесте 3 муј пагес а то пагуин специализимен приват дуке мосе логарит штесен куѓе старити пагуен специализантот гјат едукимит тюне професионал. Андај, нук тем се është идеале, по është дукшем мај мир позициони се пара 2017-тас. Министерот Илир Демири смета дека штрајкот и протестот на приватните специализанти на прагот на изборите имаат политичка позадина. Дует адини се нук është еве панзитие политике, па прапави политике кој ангажим, че нук është е букур. Нук дума, ма тепарт Председателот на Асоциацијата на приватни специализанти и лекари Бојан Трајковски не гира дека имаат политичка позадина. Па ја не верувам дека има политичка позадина. Ја за себе можам да кажам дека апсолутно сум аполитичен, апартиски од секој можен аспект. Тотално не ме интересира тој аспект. Јас ги поддржувам само барањата на нашите млади колеги, лично како Бојан Трајковски, доктор Бојан Трајковски, а инаку самата асоциација нормално е зад самите специализанти. Специализантите си го бараат ова време и време назад. Колку што успеавме да разговараме со нашите колеги приватни специализанти, нивниот став е дека смета дека барањето е најсоодветно да се испрати сега заради тоа што им е преку глава, буквално комплетно го пренесувам она што тие го кажуваат, им е преку глава од лажни ветувања и дека едноставно сега е моментот да бидат слушнати. Приватните специализанти се револтирани поради тоа што немаат пензиско и здравствено осигурување и бараат зголемување на месечниот надоместок кој досега достигнува 26.000 денари и тој да биде на ниво на минималната плата на лекарите во јавните здравствени институции. Бараат решавање на нивниот статус како невработени лица. Инаку денеска попладне во представници на околу 500 специализанти, уште еднаш ќе се сретнат со министерот за здравство.